За учебната 2024-2025 година во Средното обштинско училище Ѓурче Петров има место за 322 ученици во 10 паралелки, кои што ќе бидат распределени во 5 струки со 9 образовни профили. Во здравствената струка ќе запишеме 136 ученици во 4 паралелки, од кои 2 паралелки медицинска сестра, 1 паралелка фармацевски техничар и 1 паралелка физиотерапевски техничар. Во текстилно-кожарската струка има место за 25 ученици, тоа е дуална паралелка со 4-годишно образование. Во струката лични услуги имаме 2 профили, од кои едниот техничар за козметичка нега и убавина, застапен со 1 паралелка, 4-годишно образование, и другиот фризер, исто така 1 паралелка со 3-годишно образование. Во шумарско-дрвопреработувачката струка ќе запишеме 34 ученици во 1 паралелка во профилот техничар за обработка на дрво, додека во геолошко-рударска и металуршка струка се распишани 2 паралелки, од кои едната е со 4-годишно образование, тоа е геолошко-рударски техничар и ова е дуална паралелка, и со 3-годишно образование раковач со рударски машини. Очекуваме голем интерес на учениците за запишување во, поготово во здравствената струка и во струката лични услуги, меѓутоа исто така се надеваме дека ќе успееме да запишеме ученици повеќе од претходната година и во останатите профили. Причината поради која што учениците би дошле во нашето училиште се значително подобрените услови за работа и во теоретската, и во практичната настава. Во текот на минатата учебна година набавивме голем број наставно-образовни помагала, нагледни средства, училишни материјали, скоро за сите образовни профили. Реновиран е кабинетот за практична настава за струката, односно за профилот фризер. Санирани се и оспособени за работа, онаму каде што беа оштетени, и лабораторијата за профилот фармацевски техничар, и кабинетот за практична настава на профилот физиотерапевски техничар. Исто така, значително се подобрени условите во делот што е за практична настава на текстилно-кожарската струка, каде што недостасуваат прозорци, појадисани се вратите, ставени се прозорци на објектот, заштитено е објектот од надворешни влијанија, од дождови, од ветрови и така натаму. Реновирани се делот тоалетите во училиштето, обновени се плахари и шкафчиња скоро за сите струки, во сите кабинети, во сите канцеларии, така што сметам дека на учениците ќе им биде пријатен престојот во нашето училиште. Јас сум Алексовски Веце, професор во шумарско дрвопреработувачка струка, техничар за обработка на дрво. Самата струка се состои од 4-годишно образование, каде што учениците извршуваат наставата во современи училници, а практичниот дел во компанија која што е со нова современа технологија и во машини и во материјали, убав дом, каде што после завршување на средното училиште учениците се оспособени за самостојно да продолжат во други компании или доколку има желба на високото образование. Професор во геолошко-рударската и металуршката струка, Мартин Петровски, предавам стручни предмети. Нашата струка нуди 2 профили, геолошко-рударски техничар со 4-годишно трајање и раковач со рударски машини 3-годишно трајање. Геолошко-рударски техничар е дуална паралелка, што значи тоа накратко, значи дуалните паралелки се со зголемен број на часови по практична настава. Практичната настава се одвива дел во кабинетот во училиштето, дел во реномирани компании во Фимар Балкан. Компаниите се доста отворени за соработка понатаму со учениците, доколку учениците се заинтересирани да продолжат со таа струка. Земаат по 3500 денари стипендија во дуалните паралелки.
И зошто, например, ви се запишале во оваа струка, дефицитарна струка е, младите по завршувањето на средното образование имаат можност да се вработат веднаш во компанији. Доста се добро платени и тоа си викам дека е доста доволна, доволен мотив за да се запишат во нашата струка. Наташа Мирчевска, професор по стручни предмети во текстилно-кожарската струка, односно сектор текстил, кожа и слични производи. Во оваа струка секој ученик кој што ќе се запиши има можност да се го надокради својот талент преку цртање, моделирање и дизајнирање на облека, односно имам изработки на облека. Односно оваа струка е дуална паралелка, што значи дуална паралелка подпомогнати се со стипендија во текот на нивното образование, 4 годишно образование и во компанија имаме соработка со компанија каде што се изведува практична настава, односно и што ни значи дуалното образование покрај помошта со стипендирање на учениците, имаме практична настава почнувајќи од втора година во компанија со кои училиштето има соработка и во училишна работилница, односно се тежни на тоа повеќе пракса, а помалку теорија. Секој ученик добива по 3500 денари 9 месеци во текот на училишната, во текот на учењето и потоа секоја компанија има дозвол да, доколку не сака да се продолжат образование, да се вработат во истите тие компанији каде што ја вршат и практичната настава. Нашата струка е вклучена во многу проекти преку Еразмус програмата, се организираат конкурси за цртање на цртежи и имаме модна ревија во текот на учебната година, на крајот на учебната година, значи се организира и модна ревија, каде што учениците сами се ги искажуваат и се ги изразуваат својот талент на многу попомогнати со нашите стручни професори. Јас сум ученичка во текстилно-кожарска струка. Во нашата струка има многу модни ревији. Имаме многу часови каде што ги искажуваме нашите идеи, ги цртаме. Исто така имаме многу реви на кои учествуваме скоро сите ученици. Одеме и надвор од државата. Учествуваме на многу модни реви. И многу е убаво, има многу шетање. Иден моден дизајнер затоа што многу е убаво и од тоа како зависи, исто како облеката зависи што од нас, ние креираме и му пружиме на луѓето да си ги дават своите идеи, му ги креираме и ги носат. Стручни предмети во струката лични услуги. Струката лични услуги подразбира два профили: техничар за козметичка нега и убавина и фризер. Техничар за козметичка нега и убавина е 4 годишно образование, со што на учениците им се нуди после завршувањето да се запишат на некој од високите образовни институции или пак да си отворат свој собствен бизнис, од кој што добро се заработува. Нашето училиште нуди добри услови во кои што се обавува практичната настава. Располагаме со фризерски и козметички салон, каде учениците ги стекнуваат потребните вештини и знаења, кои што ќе му бидат потребни ако се одлучат во иднина да си отворат свој собствен бизнис. Јас сум Хела Лашковска од трета година и запишана сум на профилот техничар за козметичка нега и убавина и сум задоволна од тоа што училиштето нуди добри услови за изведување на практична настава каде што стекнуваме знаења за самата струка. Јас сум Елена Велеска, сум ученик на втора ВЕЦ
од профилот фризер. Нашиот профил е фризер и е со 3 годишно трајање. Одржуваме практична настава во прва, втора и трета година. Практичната настава ни почнува во прва година, која што одржуваме еднаш во неделата. А во втора и, втора и трета година ја одржуваме два пати во неделата. Исто така сме дел од многу хуманитарни акции за великденските празници, осмомартовските празници, кои што одиме во домот за стари лица и кај децата со посебни потреби. Уживаме во времето поминато со нив, ги разубавуваме и нормално сакаме да ги видиме нивните лица насмејани и задоволни. Исто така сега се ближи празникот. Исто така сега се ближи и Trash Fashion, кој што е дел од нашето училиште и сме многу деца во тоа. Ние сме задолжени за изработката на фризурите, козметичарите за изработка на, на шминката, а текстилната струка за изработка на облеката. Многу деца има кои што се модели од таа акција. Исто така имаме многу надворешна клиентела која што иди во нашиот фризерски салон, кој што се наоѓа во дворот на училиштето и е добро припремен за нашите потреби, кои што ги изведуваме во нив. Исто така и се работуваме со децата од училиштето, кои што идат да изработуваме фризури на нив и со нашите професори. Здравствена струка, профил медицинска сестра со 4 годишно трајање. Учениците овдека значи се запишуваат со 70 бода. Можат да се запишат во овој профил, во оваа струка. Со завршувањето на медицинското училиште, значи тие се медицински сестри. Станува збор за една многу барана професија, многу барана струка која што нуди пред се вработување. Имаме исклучително добра практична настава која што започнува со учениците во втора година, каде што учениците во кабинетот по практична настава се обучуваат за тоа што во иднина треба да го работат во реални услови, во реална установа. Практичната настава учениците од трета година започнуваат да ја обавуваат во Обштата болница, значи во јавната здравствена установа Обшта болница Борка Талески Прилеп, во сите болнички одделенија, каде што секојдневно се вклучени во работните задачи и работат тимски, значи заедно со нас, со професорите по практична настава, со стручните наставници, се дел од тимот на здравствените работници, на, на медицинските сестри, бидејќи тие ги обавуваат сите работни задачи кои што треба да ги обавува една медицинска сестра во секое болничко одделение. Јас сум Наташа Ванчева, сум стручен наставник по практична настава за профилот медицинска сестра. Ние сме здравствена струка медицинска сестра и најчесто учениците овдека се запишани поради и самата таа практична настава која што се одвива во нашето училиште. Прво имаме кабинетска настава, потоа имаме пракса на болница. И баш поради тоа ова професија е атрактивна и пред се една многу хумана професија и животите на луѓето се во нашите раце. И поради тоа праксата е многу добро дојдена во ова училиште. Поради тоа се запишуваме овдека. И праксата ни овозможува да се сретнеме со секојдневните активности на медицинската сестра во самата болница. Во иднина се гледаме како здравствени работници. Профилот фармацевски техничар припаѓа во здравствена струка. Во оваа струка учениците се стекнуваат со 4 годишно знаење од секторот на фармација. За упис во оваа струка потребни се минимум 70 поени. При тоа во оваа струка учениците после завршувањето на прва година почнуваат да извршуваат филијална пракса
во некој од нашите аптеки, а истото го прават и учениците од втора и од трета година. Во втора година учениците изведуваат исто така и практична настава, која што се изведува во нашето училиште, а веќе од трета година учениците имаат и предмет учење преку работа, каде што одат и во некој од аптеките таму да ја извршуваат практичната настава. Јас сум Михаела Станческа, ученик од трета година фармација. Како што кажа мојата професорка, нашата струка има доста пракса со практична настава, се започнува втора година. Имаме еден ден практична настава, кој се одвива во лабораторијата која што се наоѓа во склоп со нашето училиште. Таа е доста добро опремена и возможува да ги изведуваме сите оние експерименти кои што ги учиме на теоретска настава. Во трети и четврта година веќе имаме два дена пракса, од кој што еден ден исто во лабораторија и еден ден во аптека. Праксата во аптека се нарекува учење преку работа кај работодавач. Струката е физиотерапевски техничар, станува збор за 4 годишно образование. За упис на учениците потребно му е минимум 70 поени. Праксата се одвива во втора година во опремен физиотерапевски кабинет во училиштето, додека пак од трета година во одделот за физикална медицина и рехабилитација. Праксата се одвива во втора година во кабинет во училиштето, а во трета и четврта година праксата, практичната настава ни е во одделот за физикална терапија и рехабилитација во болницата Бургата Лески. Јас ја одбрав оваа струка затоа што уште како мала сакав да помагам на луѓето и ме привлече некако во смери, затоа се запишав тука. Може би ќе продолжам со истиот смер и ќе работам како физиотерапевт понатаму. Јас сум Христина Петковска, ученик во трета година.